На иницијатива на Основното училиште „Никола Карев“ денеска се спроведе едукативно предавање на тема „Превенција од кражби и против насилствата во училиштата“. Предавањето се одржа во соработка со полициските службеници од полициската станица Кочани, кои ја разработија темата и им ја пренесоа на учениците од шесто одделение од ово училиште. Главна цел на ова едукативно предавање е подобрување на безбедносната состојба во училиштата. Посебни цели на предавањето се подигање на свеста кај учениците за штетните последици од насилничкото однесување и подигање на нивото на безбедносна култура, намалување на деликвенцијата кај младите, промовирање на превентивниот начин на работа на полициската станица Кочани, подобрување на комуникацијата, соработката помеѓу полицијата, учениците и наставниот кадар. Вакви и слични предавања се одржуваат и во останатите училишта од општината, а целта е да се подигне свеста кај учениците. Предавањето е дел од редовната наставна програма за оваа учебна година.